Се забранува префрлање од едно во друго училиште, освен ако семејството не се пресели со живеење на некоја друга адреса. Значи, сегрегацијата сакаат да ја решат со тоа што ќе ги присилат родителите да ги запишуваат децата во малските училишта. Роберт, со сила убавина не бидува. Што покажува праксата кај нас? Дури и во оние училишта, каде што деца од различни етнички заедници учат во исто училиште, тие ги делат во различни спратови, различни смени, различни крила на училиштата. Сосем нешто друго ни е потребно нам, а не присила. Добро, тоа го кажува и препораката од Советот на Европа, заеднички часови, мерки на приближување, а не мерки на сепарација. Ние тоа што го гледаме, за жал, не е работа во оваа насока, туку гледаме присила и нешто што можеби ќе ги натера родителите не само да се селат од една општина во друга, во потрага по подобро образование, туку можеби и да се одселат од државата.